Тело на засега непознато машко лице било пронајдено синоќа во 23 часот и 40 минути во амбулантата на интерното одделение во клиничката болница Тето. Телото било пронајдено од страна на вработен во централата на болницата. Испоред информациите од денешниот службен билтен на МВР, при извршениот преглед на телото од починатиот, од надворешната страна била забележана крв во пределот на нос. Од јавното обвинителство во Тетово информираа од испоред нивните податоци од досега преземената истрага за случајот, сега починатиот сам дошол во болницата и побарал медицинска помош, што му била пружена, односно му била дадена инфузија, но оти за време на процедурата почина. При извршениот увид врз телото на починатиот немало знаци на насилство, а неговиот идентитет се уште не е утврден, бидејќи засега никој не дошол или побарал од надлежните да го стори тоа. Надлежните преземаат мерки за идентификување на починатиот и расчистување на сите поединости поврзани со случајот.